Значи, нема граници до кај се прекршуваат законите за ментално здравје. Според член 20 се забранува секој облик на мачење. Тоа прво, а по второ се забранува ангажирање на лица со ментална болест за вршење на работните задачи на персоналот во здравствената установа. Јавна здравствена установа Бардовци, мачење е нормален облик на справување на пациенти кои не ги слушаат командите и правилата на стафот, на персоналот кој злоставува. Мене ме тепаа, зашто не дозволував да се однесуваат со мене како предмет, а може да те истепаат ако поставиш прашање на персоналот. Тоа се случило со Маријам Барашин, 2025 година, околу Велигден. Тоа прво, а второ, Наташа Кировска, она ми е другарка, и според нејзината приказна, таа е неправедно осуден затвореник доживотно да лежи во јавна здравствена установа Бардовци. Јас ѝ верувам, во секој случај учествувала на судење кое е неправично. И она е ангажирана, беше ангажирана 2023 да работи за месечно од 300 до 600 денари, не можам точно да се сетам на сумата, и пиев јаки лекови, да мести кревети наместо вработените, додека они пијат кафе.